Позагадено од овие 4 години на чело со господинот Шилегов не може ни да биде. Значи, во контекст на вашата опаска пред малку додека течеа рекламите, дека ние сме договорени овдека сите да ве напаѓаме. Најодговорно тврдам и гледам во камера, во очи ги гледам граѓаните. Единствениот човек овдека со кој што ја некогаш сум се договарал, тоа сте вие. Знаете зошто? Да го срушиме режимот и да бидете одговорен градоначалник. Тоа е под број еден. Јас ве качив на бина кога славевме пред влада. Јас лично. Јас ви ја свирев забавата прославна доле во Лофт. Јас и вие имавме договор да бидете чесен, одговорен, нормален градоначалник на овој град. И затоа немој да ме обвинувате дека сум договорен со било кого овдека. Тоа е у контекст на договорот. Добро. Немојте, ве молам, не ме прекинувајте, сега ги трпам сите, оставете ме на крај. Значи, втора работа. Ама вие не ја водите емисијата. Ве молам, ве молам, благодарам. Не, не ја водите. Немој да не карате како ние ништо не знаеме. Немој да мислите дека сте најпаметен. Затоа што ја точно знам колку знаевте кога дојдовте 2017 за градоначалник. Можеби сте добар правник. И поминаа вашите 40